Mi smo univerzitet koji ima 5 fakulteta, imamo oko 12.000 studenta, oko 75 redovnih profesora i oko 150 angažovanih profesora. Danas smo ovde da potpisujemo sporazum suradnosti sa rektorom univerziteta Goce Delčeva. Mislim da imamo šta da se radimo zajedno, da vidimo koji programi su zajedni i šta ćemo na dalje mislim u PhD studije, jer sad smo kao novi mladi univerzitet i mi ćemo početi sa doktorskom studije. Bili smo i na fakultet za turizma i ove godine mi ćemo početi da otvorimo gastronomiju, jer na Kosovu nema te fakulteta. Mi imamo fakultet biznesa koji je najveći fakultet kod nas, ima oko 6.000 studenta, ali za sad mi ćemo da vidimo sa dekanom turizma šta ćemo uraditi za gastronomije, jer to je fakultet, to je jedan smjer koji će na Kosovu je vrlo je važan. Evo, ima me danas jedna prijatna čest da vidim je vo društvo sa Državnog univerzitet od Peć, od Kosovo, i da potpišem dogovor za soработка со универзитетот во Косово, значи во Peć. Ова е, постојат и досегашни врски со универзитетите во Косово, и досега постојат врски, меѓутоа, ова е посебен државен универзитет кај што има одредни студиски програми кои се прилагодливи за нашите образовни курикулуми, како што рече ректорот на универзитетот, она што значи туризам и она што значи менеджмент во туризмот и она што значи, да кажеме, новите студиски програми кои сакат да ги отворат таму од областа на гастрономијата, кои ние веќе ги имаме кај нас. Ние сме отворени за соработка со овој универзитет во делот на докторските студии и формувањето на докторските школи кои би они би ги направили кај нив, и во секој случај ќе помогнеме во она што значи, да кажеме, кадровска опременост и кадровска способност на тој универзитет со сите наши кадрови што можеме да го направиме. Ќе работиме на заеднички меѓународни проекти, што значи проекти во Европската унија и оние што значи проекти во Светската банка и по фондовите, и мислам дека е добра прилика да соработуваме со Косово, и мислам дека тоа се наши најблиски соседи, и мислам дека е добро да ги развиваме тие соработки со соседите, и мислам дека за интерес на она што значи европска иднина на овој регион е важно да успостуваме вакви соработки, бидејќи сите заедно би биле утре во таа една Европска унија, мислам дека границите не би требало да претставуваат проблем за нашите идни соработки.